1,3 милијарди евра за проекти од областа на вештачката интелигенција, сајбер безбедност и дигитални вештини. И македонските претприемачи можат да конкурираат за дел од средствата кои ги обезбеди Европската комисија за вложување во дигитална трансформација, напредни технологии и општествен развој. Повикот го објави министерот за дигитална трансформација Андоновски, кој објасни дека ова е одлична можност за домашните фирми да добијат дел од овој пакет. Ориентацијата на владата е да го поддржи, поттикне и мотивира приватниот сектор и академската заедница да вложува во иновации, технолошки развој, дигитална трансформација, напредни технологии и севкупен општествен развој. Повикот кој се однесува на дигиталните иновациски хабови, односно дигитални центри, е веќе отворен за пријавување од 3 април, а крајниот рок е 14 мај. Целта на овој повик е засилување на европската мрежа на дигитални хабови на сите земји членки на Европската Унија, обезбедувајќи целосно регионална покриеност. Иницијативата има за цел да ја подобри ефикасноста и капацитетот на ЕДИ-ховите за задоволување на потребите од дигитална трансформација, со посебен фокус на развој и употреба на технологии и апликации за употреба на вештачката интелигенција. Избраните дигитални центри ќе мора да обезбедат специјализирани услуги за дигитална трансформација за малите и средни претпријатија и јавни институции, вклучувајќи обезбедување обука и развој на вештини, поддршка за преквалификација и усовршување на работната сила во дигиталните технологии. Нивното финансирање половично ќе биде обезбедено од средствата од Програмата за дигитална Европа, додека останатите 50% ќе треба да ги обезбедат преку одржливи извори на кофинансирање.